од рамката за нашите преговори со Европската Унија, македонскиот јазик е наведен како јазик на кој треба да се преведе европското законодавство пред да станеме држава членка на Европската Унија. Тоа го сметаме за нешто нормално, стандардна работа, бидејќи согласно нашата лична карта во Обединетите нации и согласно нашето право на самоопределување, нашиот јазик е македонски, а ние меѓународната комуникација ја водиме и на македонски јазик. Ова е уште една потврда и признание за македонскиот јазик. Ова нека биде и апел да запрат со лагите оние кои со месеци лажеа и велеа дека сме го изгубиле јазикот. И да престанат да ни ги вреѓаат и омаловажуваат јазикот, наречувајќи го северџански. Ние зборуваме македонски јазик, кој полека станува дел од големото европско семејство, заедно со останатите европски јазици. Е, тоа е патриотизам, тоа е грижа за татковината, за македонскиот идентитет. Денес повикувам нив, ВМРО-ДПМНЕ, да се одважат и да го поздрават усвојувањето на предлог преговарачката рамка, да ја поздрават и веста дека законодавството на Европската Унија ќе биде преведено на нашиот македонски јазик. Беа против интеграцијата во НАТО и Европската Унија преку договорот од Преспа. Беа против законот за јавното обвинителство кој носи правда. Мицковски не аплаудираше кога тука, во Собранието, го усвоивме протоколот за членство во НАТО. Ајде, еве денес, нека се одважат, нека го поздрават овој важен чекор во нашата европска интеграција, нека го поздрават македонскиот јазик.